На целата територија на државата овие два дена е активно портокалово ниво на опасност од високи температури. Министерството за труд и социјална политика повикува на почитување препораките според кои денеска и утре бремените жени и лицата на возраст над 60 години се ослободени од работните обврски. Децата во градинките не смеат да имаат физички активности од 11 до 17 часот. Приватниот сектор треба да го организира работното време со цел заштита на директна сончева изложеност на работниците, а се препорачува избегнување престој на отворено од 11 до 17 часот. На целата територија денес и утре ќе биде активирана портокалова фаза на опасност од високи температури, така што денес и утре времето ќе биде сончево и многу топло. Во текот на утрешниот ден на повеќе места температурите ќе бидат над 30-тиот степен, а во југоисточните подрачја и над 40-тиот. Вредноста на УВ индексот ќе изнесува 8.